Ричард Трети ќе биде првата претстава од Шекспир која воопшто била одиграна во Штип. Очекуваме негде премиерата да биде кон крајот на мај месец. Сега за сега уште сме на маса. Работиме, веќе после велигденските празници продолжуваме на сцена. За прв пат Шекспир во Штип и за прв пат Пламен Марков, познатиот бугарски режисер, за прв пат во Македонија. Изборот на режисерот Марков е неслучаен. Станува збор за еминентен режисер кој го работи класичниот театар, во кој што ликовите носат своја паралелна приказна со онаа главната. Воедно, работењето на Марков е во функција на приближување на темата до современиот гледач, додека на случувањата во претставата Ричард Трети ќе и се даде трагикомичен тек. Да биде една приказна која што ќе допре до секого и секој од тие ликови ќе носи своја приказна во себе. Но ќе има, нели, од самото сиже нема да биде точна трагедија, но ќе биде трагикомедија. Кој од самите трагични и апсурдни моменти кои што се во сижето на претставата излегува таа комичност на ликовите. Ричард Трети е историска драма од Вилијам Шекспир, која се верува дека е напишана околу 1591 година, која го опишува макијавелското воздигнување до моќ и краткото владеење на Ричард Трети со Англија. По Хамлет, Ричард Трети е најдолга драма во опусот на Шекспир, а досега е претставена со илјадници преработки во сите славни театри во светот.